Центарот на Источна Македонија и останатите градови во овој регион годинава бележат нагорна развојна линија. Тоа најмногу се чувствува во подобрувањето на патната инфраструктура, која ќе продолжи и наредната година, како и отворање на нови инвестиции во стопанството. Подобрување на животот во источниот регион, владата и локалната самоуправа најавуваат и за идната година. За актуелните и проектите кои се подготвуваат, ќе зборуваме со нашиот гостин Никола Мицевски, актуелен пратеник во Собранието на Република Македонија. Како што споменавме уште на самиот почеток, наш денешен гостин е пратеникот во Собранието на Република Македонија, господинот Никола Мицевски. Добро вечер, господине Мицевски, добро дојдовте во Рапорт. Добро вечер и благодарам на поканата. Така, избран е нов координатор на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ. Што му ставивте вие во наследство на него? Добро, после еден малку поголем период на избор на председател на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ поради неспојивост на функциите, како во Штип, така и во 10 градови во Република Македонија се избра ново раководство. Еве, на задоволство на нашите граѓани, ние имаме нов председател на Општинскиот комитет, господинот Дејан Ивановски, кој што е млад, енергичен човек, кој што сметам дека може да даде многу за партијата. Она што го остави во наследство е една добро мотивирана структура на луѓе кои што работат во интерес на подобрувањето на животот на граѓаните и кои што работат за идеалите на ВМРО ДПМНЕ. Впрочем, тоа го покажуваат и резултатите од изборните циклуси во изминатото. На 9 изборни циклуси ВМРО ДПМНЕ направи резултати, ги направи со посветена работа, ги направи со ветување и проекти за кои што даваше редовно отчет пред граѓаните. Во меѓувреме се формираше и новиот општински комитет на ВМРО ДПМНЕ, каде што се влезени авторитативни, искусни, квалитетни, препознатливи граѓани од нашиот град и очекувам овој општински комитет и ова раководство на ВМРО ДПМНЕ, впрочем каде што сум јас член, да продолжи во континуитет со работите и резултатите кои што ги дава ВМРО ДПМНЕ во Штип. Така, периодот кога вие бевте начело на партијата, кој дел го сметате како најуспешен? Секако обединувањето на членството и редовната и континуирана работа со членството и секако она што значи давање на резултати, односно испорачување на резултати кои што беа ветени на граѓаните. Радосен сум и задоволен сум што голем број од тие резултати се видливи за граѓаните. Морам да го спомнам како еден од поголемите проекти кои што ВМРО ДПМНЕ и локалните самоуправи од Штип во изминатото го правеа, а тоа е реконструкцијата на филтер станицата во нашиот град. Со тоа го обезбедивме Штип за наредните, да речеме 50 до 70 години со чиста пивка вода за пиење, бидејќи водата ќе биде најголем проблем во иднината. Секако во меѓувреме локалната самоуправа во Штип продолжи со низа проекти, значајни, капитални. И ете, тоа е еден од позначајните проекти кои што во изминатото успеавме да го направиме како локална самоуправа и локално раководство на нашиот град. Така, сметате ли дека дали Штип има рамноправен партнер во опозицијата? Видете сега, опозицијата ќе ја ценат граѓаните. Ние сме тука како политичка партија која што е веќе од 2009 година е на власт во Штип, се трудиме да сето она што го имаме ветено на граѓаните го реализираме, благодарение и голема поддршка на владата на Република Македонија, предводена од ВМРО ДПМНЕ, од нашиот премиер Никола Груевски, досега имаме безрезервна поддршка. Впрочем и проектите кои што ги се случуваат и кои што ги има и кои што се планирани за воиднина во нашиот град, ни даваат за право да се надеваме дека ние како политичко раководство даваме доволно за граѓаните. Опозицијата нека ја ценат граѓаните од она што го работат и дали воопшто нешто работат за подобрувањето на квалитетот на живот во нашиот град. Така, еве за граѓаните најважно е вработувањето. Што вие преземате во врска со тоа? Еве веќе во технолошко-индустријската зона работи Джонсон Контрол, Кондево веќе работи, Актива и таа е овде.
Секако, значи јас ќе почнам малку од поназад, значи 2006 година со доаѓањето на власт на ВМРО ДПМН во Агенцијата за вработување, попознат Завод за вработување, имаше 12.500 невработени лица од нашиот град. Во меѓувреме, бројката на невработени во Штип е намалена на нешто помалку од 2300 активни баратели на работа. За намалување за 10.000 луѓе, тоа е огромна бројка на која што продуцираше проектите и начинот на решавање на проблемите на владата на ВМРО ДПМН во нашиот град и секако и во истокот, па и во цела Македонија. Морам да кажам дека Штип пред доаѓањето на власт на ВМРО ДПМН беше град опустошен, со затворени фабрики, со затворени комплекси земјоделски и слично. Сето тоа е ресидив од едно минато владење на некоја друга власт. Со доаѓањето на ВМРО ДПМН на власт и поставувањето на економската политика на премиерот Никола Груевски и економскиот тим кој што работи во владата на Република Македонија, се направија проекти долгорочни кои што веќе почнуваат да даваат резултати. Сведоци сте вие и граѓаните на Штип, кога се промовираше технолошко развојно индустријската зона, ние бевме обвинувани дека поради предизборен маркетинг заградуваме пољана на која што нема да има ништо, па дека тоа се ниви, дека тоа нема никогаш да преработи. Веќе опозицијата не ја слушам да говори, значи, со тој тон, бидејќи технолошко развојно индустријската зона во Штип, а и во најголем дел во Република Македонија, стана реалност. Johnson Controls е првата фабрика која што се отвори. Во моментот работат, не сум сигурен, помеѓу 1600-1800 вработени. Истата фабрика, поради добрите услови кои што ги има во Република Македонија, најави отварање на свој капацитет од 1500 вработени и во Струмица. Technical Textiles, германската фирма, веќе започна со работа. Од разговорите кои што ги имав со стопанственикот, најавено е доаѓање на нова пософистицирана опрема со која што ќе можат да примат до 500 вработени. Кондело е италијанска фабрика која што влегува во завршна фаза изградбата на фабриката. И тоа се фабрики кои што директно се влезени, некаде има над 2000 вработувања во самата зона. Она што е за поздравување и што јас морам да го спомнам, дека и домашни компании започнаа во партнерски однос со овие странски компании да работат посебно во нашиот град. Значи, Automotive Group е фабриката на Актива, која што заедно со Johnson Controls почна да произведува сега не само, се извинувам, не со Johnson Controls, со Van Hol, значи е фабрика која што нема да произведува само резервни делови, туку ќе извезува комплетни автобуски шаси од нашиот град. Покрај нив, значи морам да спомнам и Семак Fashion Company, која што најде плодно тло во нашиот град и која што веќе подолг временски период работи и екзистира тука, почна со изградба на своја фабрика, во која што покрај редовните 270 вработени, како што сум информиран од менаџментот на фабриката, ќе бидат вработени дополнителни 100 луѓе во истата. Така да капацитетот на вработени само во Семак Fashion ќе биде 400 вработени. Тоа е показател или индикатор кој што дава за право, бидејќи тоа се приватни бизнисмени, вие не можете да ги донесете тука, доколку тие не направат една добра економска анализа и најдат форма и начин да екзистираат подолг временски период. Посебно, значи, германската Семак Fashion, која што инвестира некаде околу 2-3 милиони евра за изградба на своја фабрика. Доколку некој сака да остане мал временски период, јас сум сигурен дека нема да направи таква инвестиција. И тоа се добрите показатели и добрите значи, добриот правец во кој се движи економијата во Република Македонија. Секако во меѓувреме имаше и одредени проблеми во истата. Светската должничка криза, европската криза придонесува да има мал застој во трендот на растот на економијата. Меѓутоа, тоа се светски процеси и Македонија со својот капацитет не може да влијае значително на промена на истото, иако сметам дека економската политика која што во меѓувреме се водеше, направи да ниту еден вработен во Република Македонија не биде избркан од работа, како што се случуваше во соседството, ниту на еден вработен или пак на пензионер да му се намали пензијата или платата. И се повторно ќе кажам, добрите економски
трендови кои што ги прави и политики кои што ги прави ВМРО ДПМН допринесува за сето ова. Така. Еве според најавените проекти се очекува на истокот да му се случи инфраструктурна ренесанса. Освен патот Штип-Велес, најавена изградба и на патот Штип-Радовиш и Штип-Кочани. Секако, значи како што се шегуваат колегите во Собранието на Република Македонија, сите патишта водат кон Штип. Тоа е точно, за дел од најголемите инфраструктурни проекти се поврзани со Штип и со истокот, морам да спомнам. Патот Велес Кадрифаково е веќе во завршна фаза, тоа може да го видат и граѓаните. Автопатот Штип Миладиновци е една траса, трансверзала, која што ќе го спојува главниот град со главниот град на истокот, би рекол, и тие 47 километра од автопатско решение, 27 ќе видат целосно ново автопатско решение на кое што веќе се работи, а 20 километри ќе бидат реконструкција целосна на постоечкиот магистрален пат. Цената на чинење е околу 206 милиони евра, согласно проектната документација, и ова ќе значи комплетно доближување на главниот град до центарот на Источна Македонија. Ова значи побрзо и поефикасно поврзување како за бизнис секторот, така и за целокупниот транспорт на стоки и добра од Источна Македонија. Патот Штип-Радовиш е еден од патиштата кои што се најавени и за кои што ние како Собрание на Република Македонија во изминатиот период изгласавме одлука за можно задолжување на Република Македонија за истиот пат. Се работи за 39 километарско решение на експресен пат, кој што ќе се прави во 5 одделни делници. Цената на чинење е некаде околу 60 милиони евра и тоа е едноставно поврзување со југоистокот на Република Македонија. Патниот правец Штип-Кочани е исто така од значаен карактер како за граѓаните на Штип, така и за граѓаните на целосно на Источна Македонија, а секако и на сите оние патници кои што патуваат кон бугарска граница и кои што представува еден значаен проток на транспорт на стока и на луѓе со нашиот источен сосед. Се работи за 24 километарски експресен пат, кој што е некаде со цена на чинење околу 30-40 милиони евра, не ме држите за збор точно околу бројките. Покрај тоа, морам да спомнам дека планирано е за наредната година со буџетот на Република Македонија да патот од Превалец Виничко до Делчево до граница целосно се реконструира, со што ќе се подобрат условите, иако се работи за тесен пат, каде што имаме голем проток на луѓе и на стока. Се надевам дека истиот ќе се подобри квалитетот и безбедноста за возење за него. Како што знаат граѓаните од Источна Македонија, имаме големи проблеми на тој пат и се надевам дека тие ќе бидат заборавено минато во некој иден период. Се работи на патниот правец Крупиште Злетово, каде што исто така представува еден малку постаро патно решение, за кое што владата на Република Македонија во наредните година до две ќе издвои одредени средства за целосно реконструирање и проширување на истиот пат. Тоа се дел од проектите кои што офаќаат дел од Источна Македонија, како што и сами рековте, еден инфраструктурен бум во Источна Македонија, меѓутоа мораме да спомнеме дека и на локално ниво, во градот Штип, локалната самоуправа со голема поддршка од владата на Република Македонија и од Агенцијата за патишта, како и Фондот за неразвиени подрачја, успеа да реализира голем број на улици во нашиот град. Некаде над 40 улици во вредност од 2 милиона евра. Во минатата година, само за 6-7 месеца, успеа да бидат реализирани, завршени. Со програмата за патишта за оваа година се планирани дополнителни средства и така да тој тренд на обновување на руинираните патишта во нашиот град ќе продолжи. Мора да се спомне дека после многу години голем дел и од штипските рурални средини, односно села, добија асфалтни патишта и пристапи до самите нив, инаку во изминатото истите беа земјени патишта, додека пак одредени села комплетно се асфалтираа. Би спомнал како да речеме Лесковица, Врсаково,
Долани и други села во нашиот регион. Така, еден од поголемите и позначајните капитални проекти е изградбата и на нова клиничка болница во Штип, што посебно ги радува штипјани. Дали Штип ќе има идната година нова болница? Јас се надевам. Законот за обезбедување на финансиски средства од Европската банка е потпишан. Мислам дека во завршна фаза е евалуацијата и одобрувањето на средствата за изградба на оваа клиничка болница. Оваа клиничка болница ја спомнуваме веќе подолг временски период, меѓутоа имајќи во предвид дека средства се одобруваат од Европската банка, од Советот на Европа, се извинувам, малку е поголема постапката за обезбедување на средства и имајќи предвид кризата и она што се случуваше на меѓународен економски план, го забави самиот процес на реализација на проектот. Меѓутоа, проектот е дефинитивно одобрен, значи одобрението за градба од страна на општина Штип е потпишано, парите на општина Штип се префрлени, се очекуваат средствата за да почне со изградба најкапиталниот здравствен проект во Источна Македонија и еден од поголемите во Република Македонија. Значи, се работи за инвестиција од 30 милиони евра, каде што се планира да се направи современ, повеќе спратен, повеќе наменски објект, во кој што ќе бидат инвестирани, мислам дека некаде над 10 милиони евра само во опрема и каде што секако Штип и истокот на Република Македонија ќе добие еден современ, современ, модерен, опремен центар каде што ќе можат граѓаните претежно на Источна Македонија, на источниот дел од Република Македонија и на градот Штип, да ги извршуваат своите потреби во делото здравството. Морам да споменам дека во изминатиот период не се работеше само на обезбедување на средства за изградба и опремување на самиот објект, туку Министерството за здравство успеа да пред 2-3 недели имаше интерпелација на министерот Тодоров и за потребата на истата интерпелација ние извадивме податоци дека во изминативе неколку години во Штипскиот клинички центар и здравен дом заедно се вработени некаде околу 220 лица, од кои што повеќе од половината се доктори во истиот. Значи се работи за огромна бројка на луѓе кои што недостасуваа во работата на самиот клинички центар, за да може нормално и функционално да ја работи работата. Истите, значи докторите и медицинскиот персонал, најголемиот дел беа пратени на одредени обуки, дообуки во еминентни центри во Европа, во Азија, во Америка, од каде што се вратија со нови знаења, осовремени, за да работат на оваа опрема и се надевам дека по завршувањето, односно целосното комплетирање на клиничката болница во Штип како еден поголемите проекти на Министерството за здравство, граѓаните од Истокот ќе бидат задоволни од резултатите кои што ќе ги имаат. Така, како пратеник се залагате и за земјоделците од овој регион. Кои проекти треба да ги очекуваат тие? Имате ли сознание колку субвенции ќе се издвојат за земјоделците од овој регион? Значи, во изминативе години од 2006 година, кога ВМРО ДПМН дојде на власт и кога опозицијата ја нарекуваше владата на ВМРО ДПМН земјоделска, бидејќи ВМРО ДПМН се залагаше за подобрувањето пред се на условите за работа на земјоделците, се издвоени некаде околу 650 милиони евра субвенции. Истите тие средства се значи годишно излегува дека имаме некаде и годинава се планирани некаде од 130 до 150 милиони евра средства за субвенции на земјоделците, покрај субвенциите кои што ги добиваат како директно плаќање и поддршка на сето она што го работат земјоделците од Република Македонија и секако од Истокот. Морам да ги спомнам и големиот број на мерки и проекти кои што ги добиваат од типот на млад земјоделец, 50-50, учество за набавка на земјоделска механизација, обезбедување на 50-50 учество за капка по капка и слични проекти кои што се случуваат во изминатиот период по однос на земјоделците. Она што представува во овој период како еден од позначајните проекти е 10-годишниот план на владата на Република Македонија за реконструкција, рехабилитација и изградба на нови објекти за собирање и прибирање на вода, односно нови акумулации. Планирано е од средства од владата на Република Македонија, дел се од буџетот, друг дел ќе одат преку
преку Агенцијата за рурален развој и слични некои институции кои што работат околу помагањето на овој проект е дека 25 милиони евра годишно ќе се издвојуваат за рехабилитација пред се на системите за наводнување кои што ние во Источна Македонија го имаме, значи водостопанство Брегалница, кое што досега постоеше, од почетокот на оваа година е формирано акционерското друштво водостопанство, кое што ќе биде како акционерско друштво со своји матични организации, односно подрачни единици, во кој што ќе се бројува и водостопанство Брегалница, дел од главниот канал и дел од секундарните канали ќе бидат реконструирани, така да се надевам дека во наредниот период ќе успеат да се обезбедат, веќе се обезбедени и планирани тие средства и дел од овие акумулации, како и она што е најбитно за земјоделците во Република Македонија, а и во Источна Македонија, повторно ќе спомнам, е дека каналот за наводнување постепено ќе се реконструира. Тој е во незавидна положба и мислам дека ќе биде од голема помош за земјоделците во источниот регион, кои што се директни корисници на истиот. Секако ќе бидат планирани и други мали акумулации. Во моментот не знам точно да ви кажам за колкава бројка, да не шпекулираме и да не зборуваме за истата, меѓутоа планирани се голем број на мали акумулации кои што ќе бидат од исклучителна значај во летните периоди, односно во периодите на наводнување на земјоделците од источниот регион. Така, најавена изградба и на брана Речани. Што ќе значи за жителите од овој регион? Ќе значи многу. Значи, гледате дека хидросистемот Злетовица веќе профункционира. Тоа е еден проект кој што е планиран во 3 фази да биде реализиран. Првата фаза е веќе завршена, односно на најголемите градови и оние што требаше да бидат приклучени на неа, како Штип, како Кратово, како Свети Николе, веќе се Проби Штип се приклучени на системот, односно добиваат сурова вода за пиење. Втората фаза предвидува изградба на мини хидроцентрали за обезбедување на електрична енергија и третата фаза е наводнување на земјоделски површини кои што не ги опфаќа системот за наводнување на водостопанство Брегалница, поранешно би рекол, а сега на акционерското друштво водостопанство. Браната Речани е исто така, односно на Оризарска река е исто така еден круцијален проект на кој што веќе се работи. Од информациите кои што ги имам, веќе патот е пробиен, се работи на негово приспособување за да може да влезат машините и да почнат да работат на телото на браната. Ќе обезбеди вода за пиење и континуиран дотур на вода, да речеме, не само за Кочани, него и на помалите општини кои што гравитираат кон Кочани и секако секоја капка вода во овие кризни моменти, во овие моменти кога се менува глобално климата во Република Македонија, ќе значат дополнителен импулс. Не би сакал пред време да зборам, меѓутоа она што го спомнав во изминатото, се планира и одредени други брани кои што се значени за граѓаните од Источна Македонија да бидат воспоставени и да се собира секоја капка на вода која што може да се собере. Таков е примерот и со браната Припишица, која што изминатата година направи проблеми, обезбедени се средства, истата ќе биде реконструирана и таа исто така една од позначајните брани како за наводнување, така и за спортски риболов на граѓаните од овој дел на Република Македонија. Така, гасоводниот крак од Клечовци еве пристигна и во Штип. Што ќе значи гасификацијата за овој регион? Гасификацијата не само за овој регион, но е планирана да офати голем дел од Република Македонија. Минатата година кога се ставаше, да речеме, кога се почнуваше со изградбата, односно се поставуваше првата цевка, повторно бевме напаѓани дека ова е предизборен трик, дека ова е предизборен маркетинг и тоа гледате дека од 2014 па се до сега дел од тој крак до Штип веќе е направен. Гасот представува еден енергенс кој што е незаменлив и кој што е релативно ефтин за стопанството, а секако можност за понатамошно приклучување и на граѓаните од градот Штип и она што значат краци на него за приклучување на другите градови. Се продолжува со изградбата, од моите информации некаде јас колку што имам информации е дека гасоводната линија е изградена веќе некаде до затвор Штип
и продолжува да се гради, продолжува со трасата кон Неготино, планирано е истата да продолжи до Битола, така да најголем дел од Република Македонија, тоа е едниот крак, најголем дел од Република Македонија ќе биде покриен со примарната гасоводна мрежа, од која што секако подоцна ќе можат да се приклучат и другите општини. Гасот, повторно ќе кажеме, е еден реагент кој што допринесува за стабилност на стопанството, кој што донесува на намалување на трошоците во производството, а секако утре бенефит ќе имаат и граѓаните општо на Република Македонија. Господине Мицевски, оваа недела е на политички план е доста важна за Македонија. Влијат ли актуелните политички случувања и договорот од Пражино? Па секако, значи, ова политика која што во изминатиот период се случува во Македонија и tekako влијае на целокупниот живот на граѓаните во Република Македонија. Политичкиот договор од Пражино е тој, подпишан од 4 лидери на најголемите македонски и албански партии, позициони и опозициони. Истиот се спроведува, значи дадене со точно утврдени рокови, преговарачките тимови по одредени проблематики разговараат. Сметам дека во најголемиот дел се направи приближување на ставовите и она што е известно дека сета ова политичка ситуација која што се случува во Република Македонија треба да заврши со избори. Треба да заврши со избори на кои што секако на крај повторно граѓаните ќе го имаат последниот збор. Така, имавте активна дебата во собранието по повод формирање на анкетна комисија за фабриката за фалсификување на личните карти, сметки и други документи. Што очекувате од истото? Па, еве, во изминатите неколку денови, тоа е топ тема на која што се разговара во собранието на Република Македонија. Опозицијата побара формирање анкетна комисија за прислушкуваните разговори, за кои што ВМРО ДПМН веднаш се согласи, истата беше формирана, председателот беше поставен од опозицијата, на истата комисија, на анкетна комисија, по барање и по деловникот за работа, почнаа да доаѓаат сведоците кои што требаше да дадат изјави пред анкетната комисија. Знаете, се појави премиерот Никола Груевски на барање на опозицијата. Беше повикан и господинот Ставрески, министер за финансии. Меѓутоа, од нивни непознати причини, председателот на комисијата и опозицијата воопшто не дозволија истата да се одржи од некои смешни причини, иако тоа во деловникот е констатирано дека на барање на сведокот истата може да се одржи отворена или затворена седница. Поради нивно барање, кое што не е содржано во деловникот, Собраниската комисија повеќе не функционира. Во меѓувреме се појави аферата со фалсификувани документи, лични карти и идентитети во Република Македонија, која што ја водеше обвинителството на јавното обвинителство на Република Македонија, а не специјалното јавно обвинителство. Од истата веќе имаме притворени луѓе за кои што се чекаат судски процеси и ВМРО ДПМН како политичка партија бара расчистување на целата оваа лакрдија која што се случува со овие лични карти, бидејќи во изминатиот период на многу пати беа спомнувани лажирање на лични карти, лажирање на документи и слично. Значи во фабриката за фалсификувани документи, покрај личните карти кои што беа пронајдени и каде што беше утврдено дека 105 лични карти кои што беа доставени до весникот Фокус, за кои што се велеше дека со истите е гласано, се утврди дека не се користени во избори. Беа пронајдени и модели на швајцарски сметки, бланко швајцарски сметки, на кои што може да бидат вметнати дополнително имиња. Беа пронајдени 120.000 идентитети на граѓани на Република Македонија со име, презиме, матичен број и комплетни податоци. Беа пронајдени фалсификувани бугарски и турски пасочи без отпечатени имиња и презимења, кои што мислиме дека би требало да послужат пред изборите еден вид како афера и заплашување и спинување на народот на Република Македонија дека некој се спрема да бега од државата, дека некој планира и дека некој има огромни средства на своите сметки во странство. Од таа причина бараме формирање на анкетна комисија која што ќе ги расчисти овие сите новонастанати ситуации. За жал, опозицијата
која што треба прва да бара расчистување на такви ситуации, се повлече и нема да даде своји членови во истата комисија. Самото недавање на членови на опозицијата ни дава за право да сомневаме дека тие цело време биле во некоја координација или корелација, да не кажам, да не употребам некој потежок збор, со самите, да речам, уапсени луѓе од таа фабрика за афери, имајќи во предвид дека истите биле пријатели на Facebook, дека истите ги има на заеднички слики, дека истите тие во компјутерот на Чауш е најден и файл кој што содржи 70.000 снимени разговори, за кои што председателот на опозицијата Зоран Заев кажуваше дека добро ги чува и дека не се достапни за никого освен за него, кои што се наоѓаат под файл со име СДСМ Заев. Ова сето упатува дека или е корелацијата премногу блиска, или не знам кои се другите причини зашто СДСМ не сака да учествува во расчистување на една афера која што ќе допринесе за регуларни, фер, демократски избори во кои што вистината ќе биде пред граѓаните пред почетокот на самите избори. Така, од неодамна опозицијата се врати во собранието. Дали дебатите се по-конструктивни? Дали се по-квалитетни, по-успешни? Во секој случај, значи на било која власт коректив е опозицијата. Тоа што 15 месеци од нив познати причини не доаѓаа на работа во собранието на Република Македонија, а редовно ги подигнуваа своите плати и значи не двоја ништо во тој дел од пратениците на ВМРО ДПМНЕ, е оставено да судат граѓаните на Република Македонија. Ние и во тој период работевме и донесовме низ број на проекти и закони кои што се за добробит на граѓаните на Република Македонија. Меѓутоа, со враќањето на опозицијата во парламентот се створи една подобра атмосфера, би рекол. Тие се сепак коректив на работата на власта и сметам дека во делот каде што нема политиканство, имаме добри политички дискусии, меѓутоа како што се приближува времето на изборите, се повеќе ќе имаме политиканство, се повеќе закони ќе бидат предложени од страна на СДСМ со цел да се додворат на граѓаните, кои што се неиздржани, без анализи. Сите добри законски решенија ќе бидат прифатени, сето она што значи подобрување на одредени законски решенија и подобрување на самиот квалитет на живот на граѓаните на Република Македонија од наша страна ќе биде прифатено. Сето она што значи политиканство и додворување на граѓаните на Република Македонија во цел на изборниот процес кој што следува во наредниот период ќе бидат одбиени, а пак ќе кажам, на крајот граѓаните се тие кои што ценат кој работи долгорочно, а кој се служи со политиканство и додворување на граѓаните се со цел за подобрување на рейтингот и на изборните резултати. Господин Мицевски, уште едно прашање за крај. Што најмногу бараат граѓаните од вас? Еве овде во Штип. Па добро, ние редовно функционираме во пратеничката канцеларија која што имаме со колегата Димков во собранието на Република Македонија. Ние имаме асистент кој што секојдневно е во канцеларијата од 9 часот до 14 часот. Во петоци, кога немаме обврски во парламентарниот дом, и ние имаме средба со граѓаните, барањата се од најразличен тип. Значи, барања за помош до одредени институции, барање за да им се излезе во сесрет со некоја агенција, со некое министерство и слично нешто се, значи, од неможноста да стапат или да го најдат правиот начин за да се реализира одредено барање на граѓаните. Не можам сега да генерализирам и или пак да ги одвојувам барањата посебно, меѓутоа пратеничката канцеларија на ВМРО ДПМНЕ работи континуирано. Голем број од граѓаните кои што дошле им е помогнато во рамките на нашите можности, секако колку што можеме да делуваме како пратеници, меѓутоа има и голем број на проблеми кои што не сме успеале да ги решиме. Ние сме затоа тука да помагаме, да бидеме присутни за граѓаните. Пратеничката канцеларија и ние како пратеници сме редовно присутни како во неа, така и на терен, во посета на населените места и секогаш ќе бидеме во корелација со граѓаните, затоа што тие
тие кои што ја прават програмата на ВМРО ДПМН. Од секојдневните контакти, од посетата на населените места, од овие денови на идеи кои што ги правиме со граѓаните и посета на секој град од функционери на ВМРО ДПМН, произлегуваат и најголем број на проекти кои што ги вметуваме во програмите изборни на ВМРО ДПМН, како на државно, така и на локално ниво, и од истите тие проекти, за истите тие проекти се извинувам, даваме отчет на граѓаните. Бидејќи турбулентен е политичкиот живот во изминативе години, ние избори имаме на секоја година две, така да многу брзо и програмите и отчетот за сработените е пред граѓаните на Република Македонија и на Источна Македонија, од каде што сме ние пратеници од изборна единица 3, така да оставаме да сепак граѓаните на крајот го дадат конечниот суд за она што значи ветување и реализација на проекти на ВМРО ДПМН и што значи она што СДСМ го нуди како свој политички програм. Така, господине Мицевски, ви благодарам на гостувањето во емисијата Рапорт. Ви благодарам на поканата. Почитувани, го проследивте разговорот со пратеникот во Собранието на Република Македонија Никола Мицевски. Слушнавме за проектите што ќе следуваат во иднина за источниот регион и се надевам дека одговоривме на вашите прашања. Ви благодарам на вниманието, довидување и имајте пријатна вечер.